Во име на иницијативниот одбор за слобода на новинарот Томислав Кижаровски, сакам да ја потсетам јавноста дека помина една година од 26 април минатата година кога нашиот колега беше уапсен и притворен и во меѓувреме осуден на првостепениот суд нели на казна затвор од 4,5 години за дело обвинет за дело, односно осуден за дело кое што не го сторил. До ден денес нашиот колега се наоѓа во притвор, иако е во домашен притвор, сепак е загрижен за својата физичка слобода, како и за екзистенцијата на своето семејство. Сакам да ја подсетам судската власт, дека што побрзо да донесе апелациониот суд, што побрзо да донесе ослободителна пресуда, да ја поништи одлуката на првостепениот суд, затоа што како што видовме во меѓувреме, нашиот колега буквално нема никаква вина за делото за кое се обвинува. Исто така, поради фактот што е загрозена екзистенцијата, финансиската екзистенција на неговото семејство, сакам да ги подсетам властите да го намалат притисокот, политичкиот притисок врз судството, да му овозможат тоа да пресуди во овој случај онака како што треба по според правдата и да му овозможи на нашиот колега да може слободно да работи и да остварува приходи за својата екзистенција.